Десетина хектари пустош. На ваква гледка наишле планинарите од клубот Јелак при традиционалниот марш до местноста Дженов Камен. Исечената шума ја забележале, движејќи се по планинарската патека на околу 4 километри над селото Варвара. До сега сме среќавале исечена шума, значи во овој планинарски марш го организираме некаде околу 10 години. Во почетокот тоа беше густа шума, каде што немаше светло, не продираше внатре. Меѓутоа во последниве 2-3 години се речеше шумата, а годинава е катастрофа. Значи состојбата е стравична. Може да видите од снимките што ги доставивме, на некаде околу 1500 метри, може би во должина, не знам колку има ширина, е прав пустош, нема ни едно дрво оставено, има неколку што се така млади дрва што не се за горење претпоставувам. Просто е разочарувачки да имаме ваква слика на планините, каде што е познато дека врват планинарски патеки, врват планинари, се трудиме да развиваме некој туризам, а нема каде нема со што. Планинарите забележале траги од механизација и пробиен пат. Без оглед дали се работи за легална или нелегална сеча, бара да се престане со уништување на шумите. Гледката беше ужасна. Шумата беше разбиена, значи километар до 2 километри, значи поминувавме низ неа. Станува збор за сигурно по наши проценки 10 хектари. Беа разбиени патишта за со механизација, за помали багери, трактори и слично. Тие таму што сечеле, за себе оставале отпадоци од лименки, конзерви и слично. Ние таа шума ја паметиме, значи како густа шума, пријатна за одење, во дебела сенка. Меѓутоа сега годинава низ неа како што поминувавме, едноставно останавме без зборови од тоа таму што го видовме. Има многу места каде што се слушаат пили, каде што има сеча, не знам дали е легална, нелегална. И не ме интересира, но и да е легална и да е нелегална, мора да се прекине со тоа. Посочуваат дека Шара има одлични услови за развој на туризам. Ваквите места ги посетуваат не само домашни, туку и странски туристи. Имаме планина, имаме такви богатства. Пак ќе речам, развиваме некој планински туризам, се е помодерно да се планинари, а од друга страна ги уништуваме истите тие услови. Верувам нека и за странците, знаејќи ги каков е нивниот менталитет, сигурно и за нив би било уште полошо. За ова ги информиравме надлежните во Македонски шуми подружница Лешница Тетова. Најавија дека ќе го посетат местото за да ја согледаат состојбата, а потоа ќе превземаат соодветни мерки.